Стигна он до политичката девица на овие председателски избори. Зад себе има само професионална професорска кариера. Во битката за шефица на државата влегува со слоганот «Го враќаме достоинството на нацијата». Господја Ванковска, на каква борба мислите кога велите дека нема да заминете тивково ноќта без предавање? Изгледа прилично револуционерно за една политичка девица. Малцински права, на човекови права, апсолутно не држи. Апсолутно не држи. Бидејќи во Европа... Времето истече 30 секунди. А за сите морам јас... Не, во 30 секунди ќе требаше да реплицират, толку е. Јас не има можност да се дозарови реплики. Има. Господиня Кивовски, контрареплика. Ка мој круг. Чекај, не знам се за кој во однос, што беше контрареплика? Да, јас одговори сум. Да, вие го запрашувате кога. Може јас да ја искористам. Не, повелете вие. Вие имате контрареплика. Вие имате контрареплика, повелете. Аха, добро, добро што го постои прашањето за билатералните договори. Контрареплика 30 секунди. Да. Не, окей, ама мислам дека со тоа го исцрпив, окей, го рец. Не спорно е. Имате право. Благодарам. Трет круг прашања дипломатија, почитуваме со господинот Стефче Кионски. Избор на професионалци со долгогодишно искуство. Најдобрите, молам? На Билјана требаше да ја одговори. Имаше сите поминавте. Толку е, затоа реков внимателно, запишува. Имате право на подречен, имате можност на еден. Да. И има уште реплики и контрареплики. Се што постои од тоа племе. Продолжуваме со контрареплики од сега почнувајте. Ова е дел од кога треба се прекиди. Завршите со диалог. Господја Ванковска, повелете. А не знам што да кажам. Оваа слика што ја гледаат граѓаните зборува какви луѓе, ние не се ни слушаме, не ни повелете, повелете. Ја веќе не знам која е поентата на ова нови круг на дебата. Процедурално мора да... Повелете. Реплика кон Коко? Да, кон господја Давкова. Или е ПП? Добро, ти јас повеќе пати назначив. Кон господја Давкова? Да, меѓутоа ми зима 3 секунди кажувајќи кон кого е. Не се сигири дека... Ја дадам збор, тогаш ќе почне да го мера тревето. Господја Ванковска. Сега процедурално ќе ми дадете уште 5 секунди или нешто, зато што моравте да реагирате кога господинот Јакиновски ме интерпретира. Јас кажувам нешто што се однесува на господинот Пендаровски, тој ми ги препишува зборовите мене. Тоа не е коректно. Мислам дека гледачите забележа. Сега во однос на мојата вистинска